Владата вчера промовираше нов предлог закон за легализација на дивоградби, утврден во фотофиниш пред Зоран Заев да ја поднесе оставката како премиер. Може ли сопственикот на кафе барот Фонтана, овде ние во комшии кај Мавровка, на пример, да реши да ве тужи, затоа што бил доведен во нерамноправна положба? Него го уривавте, затоа што диво, градел на диво, сега ќе легализирате едно чудо други кои што граделе на диво. Денешниот закон кој што го промовираме и кој што го поминавме на влада, а ќе оди на дебата во собранието, не ги става во рамноправна позиција оние кои што бесправно граделе со оние кои што граделе согласно законот за градење и согласно урбанистичко-планските документации, заради тоа што овие кои што бесправно граделе со овој закон се казнуваат со плаќање на дополнителни пенали. Може ли да го наречеме ова последниот голем проект на Зоран Заев? Сметам дека ова не е голем последен голем проект, туку е само еден начин на решавање на големи проблеми на граѓаните, на голем број на граѓани во државата, заради тоа што како влада сме должни први, секако и собранието е овде да дискутира и да бара решенија за таквите објекти.